Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Јас се сеќавам кога го спремавме Едмунд и главна улога играше Тони Михајловски и ја и Билјана Таневски, тоа е пред 25 години. И сега ја играм нека главна женска улога, Тони го игра Едмунд и ја и Бица треба да излеземе на сцена и просто да постоиме на сцена. Тоа е, он има цела сцена друга со друг колега и јас и Бица требаше да си седиме. Ништо, просто да функционираме грмушки. Е, не, ја и Бица си почнеме си правиме муабет. Леле, чека да ти кажам ова, ма млади. Чека ова да ти кажам, чека ова да ти кажам. Завршува сцената во Театар Центар. И само слушаме на пабао, ду врата се крши. Тони Михајловски иде равно у мене, не иде на кај Бица. На кај мене иде. Нос со нос. Дека тоа е навистина непрофесионално и не смееш да пречиш никому додека има сцена. Тоа е во моментот, ние сме пак другари во бифе и надвор, ама додека е подготовки, додека е процес и представа, нема мрдање. Тука мора да се забележат и да се почитуваат правила. Да, и не е тоа, не сум имала потреба да удрам бокс, но сум знаела да си излезам од сцена ако некој не знае текст, ако Доволна била пораката. Да. Со самото тоа, а? Или ако не знаеш текст, тогаш сама ќе ти го одиграм и твојот лик. Да, и тоа е Уште поубаво. Да.